почитувани медиуми, почитувани граѓани, почитуван директоре, председателе. Денеска сме заедно да ги видиме градежните работи кои што се случуваат и се изведуваат во ТИР зоната 2 Скопје. Оно што може да се види дека тие се при крај, дека очекуваме до последниот квартал од оваа година да сите градежни работи завршат. Тука има странски инвеститори кои што си отпочнуваат со работа, кои што понатаму исто така обезбедуваат и вработување, но важно е да се знае дека како домашните инвеститори, така и странските инвеститори имаат влијание на нашата економија, не само што вработуваат 10% од скупниот број вработени во реалниот сектор, туку тие донесуваат и одредено знаење и ги поврзуваат нашите домашни локални компании со регионалните и глобалните синџири на достава. Ова укажува дека ние како влада навистина посветено работиме како да обезбедиме услови за меѓустранските инвеститори, така и за домашните инвеститори. Во текот на оваа здравствена криза, но и социјоекономска криза, обезбедивме протоколи да ниеден производствен капацитет во нашата држава не престане и да тие имаат услови да ги обезбедуваат услугите или производството кое што е потребно. Но секако дека и тие беа погодени во нашата држава, како и нашата држава, од меѓународните ланци и од глобалните ланци, регионалните ланци, и имаше намалување. Но сега, со она кое што може да го видиме и најавите кои што ги имаат, и Советот на странски инвеститори, но и странските инвеститори воопшто, како сме во комуникација со нив како компании поединечни, се гледа дека тие се прилагодуваат на новото време и веќе стартуваат со своето производство и го зголемуваат извозот и може да се види дека има разлика помеѓу овие две недели во мај, каде што тие веќе се вратени во речиси поголем капацитет од оно што беше во март, и со тоа падот на извозот навистина е преполовен во споредба со оно што беше во март, и секако дека се појавува пад и во споредба со 2019, но во споредба со март навистина добиваме една многу попозитивна слика што укажува дека веројатно ќе се вратиме со капацитетот до крајот на година или до последниот квартал, а да очекуваме раст во 2021 година. Благодарам.